Договорот со Лимак е стар 5 или 6 години, не знам, од мене не сте го побарале. Можеме после пресконференцијата јас лично да ви го давам, во него нема некакви тајни. Второ, објектот кој што сега се гради, тоа е хотел на ќошот на Железничка, тој не е дел од тој договор. Значи, тоа е објект кој што излегува, да речам, надвор од тој договор и нити е предмет на купопродажба во договорот што Лимак го има склучено со градот, туку Лимак локацијата и самиот објект ќе има купено од приватен инвеститор. Таму требаше да има хотел пред 7-8 години, можеби и повеќе. Така што тоа не е градба на комплексот Дајмонд што треба да го изведе Лимак. Лимак ги изведува подготвителните работи во моментов, делот околу заштитата на старата железничка станица, мислам дека беше актуелизиран во јавноста и тоа е всушност заштита на самиот објект да не дојде до несакани последици. Лимак е должен да ја изведе сообраќајницата, затоа што по природата на објектот, објектите се наоѓаат над самата сообраќајница. Не може да ги изработи објектите воколку сообраќајницата не биде претходно изработена. Објектот за кој што вие посочувате не е дел нити од договорот со градот, нити е дел каде што треба да се наоѓа сообраќајницата, туку е купопродажба од претходен сопственик на хотел.